Civil Media. Проектот Заедниците против насилниот екстремизам е насочен кон спречување на насилниот екстремизам, радикализмот и тероризмот на локално и национално ниво, преку мултидисциплинарни активности и процеси кои ги отвараме како организација во соработка со институциите и со граѓанките и граѓаните. Тоа е проект кој се обидува да отвори простор, да создаде простор за граѓански ангажман, за едукација, за менторство, партнерства и поддршка на институциите и на заедниците во овие напори и се разбира за подобрување на комуникациите меѓу различните засегнати страни. Има повеќе цели кои проектот очигледно веќе ги постигнува, меѓутоа ќе одбележам само две во оваа прилика, а тоа е да воведе конкретни и ефикасни мултидисциплинарни пристапи и да придонесе кон мобилизација, образование, едукација и зајакнување на заедниците на локално ниво за да можат да се спротивстават на тенденциите кои се во доменот на насилниот екстремизам и радикализацијата. Исто така, проектот се обидува да придонесе кон меѓусекторски партнерства и соработки меѓу структурите во кои се донесуваат одлуките, меѓутоа и оние кои се засегнати страни, меѓу релевантните чинители и на локално, и на национално ниво, за да може да се развијат и да се имплементираат планови, како на локално, така и на национално ниво, за борба против насилниот екстремизам, радикализацијата и тероризмот. Нашиот проект во целост се совпаѓа со стратегијата на Националниот комитет на владата и на Националниот комитет за спречување на насилниот екстремизам и се обидуваме таа иста стратегија да преземеме одговорност како одговорна организација, како одговорни граѓанки и граѓани, да помогнеме во нејзиното спроведување и се разбира во нејзината промоција. Тоа што би сакал да биде многу јасно со нашиот проект, а тоа е нашата борба, е всушност борба на знаењето против незнаењето. Нашата борба е борба на позитивните, креативните, миролјубивите решенија наспроти агресивните и деструктивните тенденции. Значи, кога ќе кажеме борба против насилниот екстремизам, исто така подразбира дека ние се обидуваме да дознаеме, да откриеме кои се мотивите, кои се потенцијалите за насилен екстремизам во некоја заедница или во некое општество. И на тие мотиви да им одговориме со решенија кои се во рамките на уставно загарантираните права и слободи на граѓанките и граѓаните. Затоа што некогаш мотивите на вистина може да лежат и во известно незадоволство, револт, па и гнев на одредени поединци или групи. Начинот на кој тие можат своето незадоволство, својот револт да го изразат, исто така е начин кој е загарантиран со Уставот. Постојат различни алатки, различни начини на кои тоа може да се регулира, односно да се искаже и да се дојде до некое позитивно решение. Затоа овој проект ќе ги промовира мирот, ненасилната комуникација, ќе го промовира креативниот начин на изразување и комуникација меѓу различните поединци и групи кои може да бидат загрозени од одредени тенденции и да им го дадеме патот за миролјубиво изразување на нивните и артикулирање на нивните потреби, желби, надежи, па ако сакате и соништа. Во таа смисла, јас уште еднаш и благодарам на Општина Куманово и посебно на градоначалникот Максим Димитриевски, кој, како и секогаш до сега во сите наши проектни заложби, и сега ја даваат својата максимална поддршка. И мислам дека тука уште еднаш, како и во поранешни примери, Куманово, Кумановската општина, граѓанките и граѓаните на општината и градоначалникот ќе бидат пример на национално ниво за тоа како можеме да дојдеме до креативни добри решенија за надминување на проблемите. Civil Media.